Универзитетот Гоце Делчев влегува во својата девета година од постоењето со неколку месеци и во прва година во која што на челната позиција, ректорската, не е професор доктор Саша Митрев, кој што практично е првиот ректор и во два мандата го водеше во својот раст најмладиот универзитет Гоце Делчев во Република Македонија. По тој повод, а и по повод признанието кое што му го додели Министерството за образование и наука, разговараме токму со професор доктор Саша Митрев. Професоре, кое е задоволството да се добие такво признание од Министерството за образование и наука, на кое што бевте насочени практично во својата работа, не само како ректор, туку и предходно? Бевме повикани од Министерството за образование и наука и ние не знаевме што точно ќе биде средбата. Беа повикани старите ректори, на кои што и престана мандатот, и новите ректори на универзитетите во Република Македонија, на државните универзитети. И таму ни беше соопштено дека ќе ни дадат некоја признаница, плакета за особен допринос во високото образование во Република Македонија. И така, беше малку изненадување и за мене, и за колегата Жоглев, затоа што не очекувавме дека такво нешто ќе ни додели Министерот за образование и наука, и исто така беше и заменик Министерот за образование и наука и сите други ректори. Значи, ова е признание практично од Министерството и мислам дека има вредност заради тоа што практично цело време бевте во соработка најмногу со тоа Министерство. Каква беше соработката со Министерството со оглед на тоа дека се почнуваше да, од почеток? Да, да. Па, ако се осврнам за минатите 8 години како поминав како прв човек на Универзитетот Гоце Делчев, можам да кажам дека соработката беше одлична. Има одлично разбирање за сите наши проблеми како универзитет кој се основа од самиот старт. За многу работи бевме на некој начин оставени да го сами најдеме решението, кој што е најдобро за нас како нова институција. Воопшто можам одговорно да кажам дека воопшто не се меша во текот на тие 7-8 години. Воопшто немаше некое влијание на универзитетот во носењето на своите одлуки, како на ректорска, така на сенат, некој голем притисок во управувањето на универзитетот, од поставување на декани, продекани, па и проректори, немаше никаква забелешка, ниту притисок, и мислам дека релациите меѓу нас како универзитет и Министерството за образование и наука беа многу коректни. Како беа прифатени вашите идеи во поглед на тоа како треба да изгледа една високообразовна установа, со оглед на тоа што е дека некои работи ќе останат запаметени по тоа што го направивте? Дадовте еден силен импулс на воведување на новите технологии во самиот образовен процес како една од придобивките, и многу студиски програми кои што беа прилагодени на она време во кое што живееме. Па многу работи, ако се навратам, што ги правевме како ректорска управа и како сенат, пример, првиот правилник кој што го донесовме за избор во звање, кој што мислам дека е еден од фундаменталните правилници кој што на секој универзитет, беше револуционерен во тоа време, го донесовме уште 2007 година. Првиот правилник кој што воопшто се донесе на Универзитетот Гоце Делчев беше тој правилник, и тој правилник функционира од тогаш до денес со мали незначителни измени, и тоа беше на некој начин нешто ново кое што се воведуваше на еден цел универзитет, значи не на поединечен факултет како што беше на други универзитети, него правилник кој што важи за цел универзитет и кој што имаше многу ригорозни делови кои што на некој начин беа и увертира у сите промени покасно што ги правеше Министерството за образование и наука со промените во законот за високо образование, што мислам дека и не беше некое добро решение. Имаше еден период во кој што Универзитетот Гоце Делчев, настрана политичките збеднувања кои што, нели, имаше расправи дали е потребен, дали една партија го формира, дали друга, а потоа како да дојдовме барем на едно така регионално и локално ниво до некој консензус дека сите, независно од кој политички партија, го прифаќаа како успешен проект. Настрана од тие политички збеднувања, имаше период во кој што, како да се насетуваше некоја
борба, тивка помеѓу најстариот универзитет и најмладиот. Како нашиот универзитет да се чувствуваше како одредена конкуренција. А, како го надминавте тоа? Какви беа односите со универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје? На самиот почеток имаше многу различни видувања околу самиот универзитет. Дали самиот универзитет е политичка креација, политичка структура, која што политичката гарнитура во тој момент донесе закон за основање на универзитетот. И тоа беше и едно бреме на нас како раководство, на мене како ректор и на моите соработници во тоа време, дека ние сме политичка структура, политичка организација, политичка креација, да се извинувам, која што нема да има долг век. Дека таа креација е направена како резултат на една изборна програма и дека ова нема длабоки корени и во средината, и во народот, и така натака. Но тоа не беше така. Ние ги издржавме сите тие првични и подценувања, и имаше и подсмеви дека ќе се формира универзитет, дека тоа може да функционира и така натака. Ама ние си работевме, си го искористивме максимално времето од основањето, значи 2007 година, па можам да ви кажам 2010-та веќе неколку години од основањето работевме денонокно, што се вели, и многу работи завршивме како што треба, многу брзо. За многу брзо време, и додека тие релации и препокување со најстариот универзитет во тоа време беа така актуелни, тие на некој начин гледа од висина према нас како универзитет, но брагу-брагу се минуваа работите. Во многу нешта универзитетот почнува да се јавува како пионир во високото образование и полека на некој начин не прифатија и можам да кажам дека веќе тие односи меѓу најстариот универзитет, кој што на некој начин беше принуден да ослободи дел од своите студенти кои што ги гравитираа према него, сега гравитираат према нас, и тие релации се стабилизира и сега мислам дека имаме одлични релации како два универзитети, како од секојаш да било така. Актуелниот ректор, професор доктор Блажо Боев, беше и ваш професор работник, практично дел од највисокиот тим кој што од почеток работи. Тоа веројатно ќе се согласите позитивно за продолжување на она што е досега како пат трасирано. Какви се очекувањата во разговорите беше дека се продолжува во тој континуитет, во тие насоки? Може би континуитетот не е секогаш пресуден, ако универзитетот е 20, 30, 40 години и повеќе стар, значи многу континуитет па не е ни добро да има, затоа што многу работи ќе се усталат такви како што се и нема да има промени што е пресудно некогаш во вакви сложени организации како што се универзитетите. Но имајќи во предвид дека универзитетот од Гоце Делчев постои само 8 години, веќе влезе во 9-та година, и многу проблематично е ако се направи дисконтинуитет и се прекинат тие процеси кои што почнале во минатото и дојде некоја структура која што не ги разбира тие процеси внатре во самата организација, не дај Боже да прекине некој од тие процеси како што е креирањето и создавањето на електронскиот индекс, може да се случи да има големи проблеми на самиот универзитет. И затоа јас повеќе пати инсистирав на некој континуитет во премостувањето на овој период од едно раководство према друго, да има колку толку некој континуитет кој што ќе задржи организацијата таква како што ја знаеме на Универзитетот Гоце Делчев. Со текот на годините ќе доаѓат и други генерации, помлади генерации со свои идеи, но главно е тие основни принципи кои што постојат, кои го држат универзитетот, да се задржат. Е, сега имаме и ситуација во која универзитетот Гоце Делчев континуитетот ќе го продолжи, меѓутоа и ситуација во која што
треба да очекуваме и новини. Каде мислите дека ќе се развива не само универзитетот Гоце Делчев, бидејќи високото образование се развива и се менува? Каде очекувате воопшто високото образование во држава, не само на универзитетот Гоце Делчев, да се движи во поглед на обезбедување поголем квалитет, подобри кадри? Универзитетот Гоце Делчев и генерално високото образование не е еднашка за секојаш дадено, тоа мора да се менува и добро е ако се менува, значи нешто се случува, нови идеи ќе дојдат, некојаш подобри, некојаш полоши, но значи тоа мора да биде така. Значи мора да се движи, мора да се менува. Единствено што мислам дека голем проблем би можело да биде воведувањето на тие административни методи на управување кои што важат за администрацијата на државно ниво, да се воведат во управувањето и работењето на универзитетот. Мислам дека тоа е нефункционално и ќе може на многу кратки стази да направи проблеми во функционирањето на универзитетите. Значи, универзитетите секогаш се биле посебна организација, било каде во светот, така мислам дека и кај нас треба да биде, затоа што универзитетите и вработените во универзитетите не можат да бидат администрација како што е една администрација во Управа за приходи или во Министерство за земјоделие, Министерство за правда. Тоа се веќе различни начини на организација на работење во државни органи, меѓу кои што секако и универзитетот кој е државна институција треба да има свои правила, но треба да се задржи автономијата на универзитетот во кој што треба да функционира. Мислам дека тоа е еден од така проблематичните моменти кои што може во блиска иднина да се соочат генерално сите универзитети. Има една друга теорија или теза за универзитетот Гоце Делчев, која што може би се надоврзува на тоа дека придонесот на универзитетот не може да е само во високото образование, туку е многу поширок. Колку сме ние свесни за она што и од ваш аспект како прв ректор во два мандати, на тоа дека универзитетот му донесе на Штипеден многу голем импулс за развој, кој што може би го немаше пред него. Колку сме свесни дека може би многу повеќе значи универзитетот од само високо образование во регионот, во Источна Македонија? Па секако, универзитетот како структура која што постои во еден град е голем благодет за тој град. Значи, постојат, јас неколку пати, кога сум бил кај вас во радио, на интервјуа, сум го споменувал и пак ќе кажам. Значи, постојат градови, големи градови, мали градови, постојат градови со неколку милиони жители, но тие се разликуваат меѓу себе само по тоа дали имат универзитет или немаат универзитет. Може да биде и милион жители голем градот, ако нема универзитет во него, е друга фреквенција, друг е начинот на организација внатре, друга суштина има самиот град, затоа што добар дел од младите луѓе не се во тој град. Значи, одат тие најкреативните кои што навршуваат 18 години, 19, заминуваат некаде да студираат и не се во тој град. Од таа гледна точка, ако земеме, Штип не е милионски град, релативно мал град, но има универзитет кој што привлекува млади луѓе од други средини, а исто така ги задржува добар дел од постоечките млади граѓани кои се на градот Штип, ги задржува овде да останат, значи да не одат некаде на друго место, со тоа му дават некоја друга динамика на самиот град. Јас овој град го знам повеќе од 10 години, никогаш не е бил вака како што е сега, толку млад и толку динамичен од понеделник до петок. Значи, Штип беше, речи си, мртов град од понеделник до петок. Петок, ако се вратеа студентите од Скопје или малко, од некои други центри, ќе заживее малку, може би, петок, сабота и после пак е релативно мртов град или како некоја обично мало градче од 50.000 жители. Но сега не е така. Сега секој ден е динамичен. Во текот на летниот период и зимскиот период, кога не се студентите се овде, тогаш се почувствува
како би бил градот ако ги нема студентите. За крај, едно до две малку повеќе лични прашања, не поврзани со образованието. Сте биле на раководни позиции во Министерство, сте биле во Институтот за јужни култури. Меѓутоа, дали има разлика од тие раководни позиции од она што овде на Универзитетот Гоце Делчев како ректор, со оглед на тоа дека бевте прв ректор, со оглед на тоа дека практично водевте институција во која полекано, брзо расте, полекано сигурно, односно расте бројот на вработени, луѓе кои што ги знаете, луѓе кои што благодарение на тоа живеат малку поинаку. Дали, како ги чувствувате, како чувствувате универзитетот сега, бидејќи од почеток го водевте практично? Универзитетот го осеќам исто како што го осеќав и пред 7 години, а исто така пред тоа учествува во самото основање на институтот, пред 15 години. Значи, овие 15 години некако ми помина во создавање на нешто, на организација како што е институтот, па е и универзитетот. И ги гледам како и од секој што сум ги гледал, сега со различни малку очи, од друг агол, и многу, многу посмирено од колку што беше, да речеме, пред само 2-3 месеца. Тие позиции кои што ги има по универзитетите се многу динамични позиции, ректор, проректори, па и декани, а посебно ректор, значи тоа е многу динамична позиција. Добивте признание од Министерството за образование, но колку ви значи тоа што го добивате како признание од вработените и од други луѓе во поглед на тоа што сте го работеле? Веќе тоа, па, веројатно, видите, е признанието од луѓето кои што ги среќавам секој ден е... За мене е добро што го имаат истиот однос како што сум бил ректор. Значи, тоа е за мене добро признание, затоа што може би не сум се променил од таа позиција и сегашната позиција. Признанието секој ден, контактите што ги имам со различни структури на самиот универзитет, некако ми прави горд, затоа што сум го задржал некоја ниво на комуникација кога сум бил на позиција и кога не сум на позиција. А признанието од самото Министерство за образование и наука е добро затоа што самата администрација во високото образование проценила дека имаме дадено голем придонес, голем допринос во развојот на високото образование, што така, на секој човек му е пријатно кога некој друг ќе му признае за вложениот труд и за тоа што го правил. Кога ќе го погледнете универзитетот денеска, имате ли чувство дека може би пред 7-8 години не сте мислеле дека толку брзо ќе се развива? Дали ве носеше времето понекогаш? Дали понекогаш времето беше и пред нас за да се постигне нешто? И дали постигнате повеќе од колку што може би сте мислеле тогаш? На самиот почеток, значи, не сум замислувал дека толку ќе стане голем универзитетот. Мислев дека тоа ќе биде еден регионален универзитет кој што ќе има 5-6 илјади студенти, кој што ќе ги на некој начин артикулира потребите кои што постојат во подрачјето во кој се наоѓа. Но универзитетот прерасна во многу голема институција, стана, само за подсетување, стана втор по големина. Значи, ги надмина сите универзитети, освен на првиот универзитет кој се наоѓа во главниот град, и тоа е нормално да биде и најголем. А ние за неколку години се најдовме на второто место по големина, по број на студенти, по студиски програми, по странски студенти кои што доаѓат кај нас, и паралелно на тоа се надоврза и евалуацијата која што настана, и бевме на некој начин прогласени за втор универзитет по квалитет. Значи, реално кажано, не се надевав дека толку брзо универзитетот Гоце Делчев ќе дојде до тие параметри. Може би тоа е самата средина во која што почнавме да го правиме универзитетот, била спремна за универзитет, да се создаде таква една институција, но сепак и многу работа од сите кои што беа инволвирани во создавањето на универзитетот. Многу работа, многу денови, посветеност, нонстоп разговарање само за универзитетот и така.
Јас ви благодарам на разговорот и успех се разбира во работата понатаму. Веројатно на Универзитетот Гоце Делчев имате уште тоа што да придонесувате со оглед на признанијите, со оглед на тоа што го бара високото образование и на самиот Универзитет Гоце Делчев. Секогаш има многу што да се работи на еден универзитет, па така и на нашиот универзитет. Значи, постојат многу студиски програми кои што треба да се средат, лабораториска работа, акредитирани лаборатории и така натака. Значи, има големи предизвици и понатаму. Благодарам многу. Благодарам и на вас.